Јас сум Благоја Палески од иницијативниот одбор на пензионери. Значи денеска сме на протест пред фондот за пензиско осигурување во Прилеп. Значи бевме докај директоро и баравме информација како можеме да го решиме проблемот со тие 30 денари што ни се задржува, што сме излажани да не задржува, затоа кој ќе потпишуваме барање за кој ќе одиме во пензија. Ни вика потпиши барање за солидарен форт. Се ние потпишуваме барање изјава дека се согласуваме за солидарен погреб, а тие другите 30 денари никој не ги кажува дека не се задржува. И после ти вела дека си се потпишал за тоа. Значи, за тука сте преварени. Сега, на директоро, му дадовме до барање до директоро да се информира горе во Министерството и да не обавести како можеме тој проблем да го решиме, затоа што нечиме поче да ни се задржува тие 30 денари за некој да се шета, а некој да не добива ништо. Тие пари треба да бидат задржувани, да се помага кај пензионери што има проблеми, што не може да обстана со пензијата, а тие се троша за шетање и едноречено за свадби. Дали тоа значи дека сте незадоволни од работата на Сдруженијето на пензионерите? Ќе го кажеш тоа како изјава? Значи, од Сдруженијето не да не сте задоволни, туку сте разочарани скроз. Затоа што побарувањата кој ни беа да ни дозвола автобуси за во Скопје, значи никој глава не крена, се одградија од нас, не остаја сами да си плаќаме. Значи, во Скопје, кој бевме на протесто, си платије. Сите што бевме си плативме поединачно по 250 денари за превоз до Скопје за сите тие 15.000 пензионери што не излегуваа во Прилеп за нивно да биде, значи тие ако добиваме ние ќе добија и тие. Затоа ги повикуваме еве јавно сите пензионери што можат, има луѓе што не можат, да излезат да ни се придружат да бидеме помасовни. За да можеме да направиме нешто, вака како сте, мала група, тешко дека ќе оствариме нешто. Ете, тоа е. И јас бев учесник горе за да ги објаснима, да ги дообјаснима овие 30 денари што ни се земат. Значи, бев и побарав изјава што сум ме потпишал кога сам станал пензионер. Таму добро стои дека членство во Задружение пензионери и Солидарен фонд. Али тогаш беше ставката за солидарен фонд за погреб и тогаш 140 денари само ни зема. Сега ни зема плюс 30 денари кои во чекот на пензијата доаѓаат необјаснети. Сето тоа пишува таму 140 денари под број 96, а другите 30 денари необјаснет се пишува. Ние се сомневаме како пензионери, поентата ми е. Значи, ние се сомневаме дека тие 30 денари, 140 и 30 се разделени и одат на две места. Ние сакаме да видиме нашите пари каде одат, затоа што сметаме дека тие пари се трошат ненаменски, се сомневаме и сакаме да ни се објасне. Ни рекоја дека ќе не примат во петок и вие еве да знаете како новинари дека во петок ако ќе се собериме ова да се објасни, сакаме да дојдите да слушни и јавноста. Дека овде нас некој ни ја мати водата, мисли дека ние сме, како што не нарекува, клошари или не знам како, партали. Ние не сме партали, туку ние знаеме повеќе од нив. Таму раководството што ја води Сдруженијето на пензионери и се, не може да се рамни со нашата екипа што е од овде. Не може да се рамни. Јас сум Вера Чакмаковска. Денеска по посетата на директорот на Прилепскиот фонд за пензиско и инвалидско осигурување рече дека во петок ќе излези со барањата кои што ние ги поднесовме директно да ги пренеси на Министерката за труд и социјална политика, затоа што има многу неодговорени прашања и нерешени прашања. Тие одговори во петок ќе ги чекаме и сакам да бидат информирани пензионерите не само од Прилеп и од цела Македонија дека протестите не запираат тука, протестите продолжуваат и понатаму, но не вака како што беа досега, него со порадикални мерки.
Протестот за во Прилеп, значи, е закажан за во среда, пред пензиско, а секој град си одржува секој дневно. Затоа уште еднаш потенцирам и ги повикувам. Сите незадоволни пензионери да не се плашат, да се приклучат, затоа што ова што се понудува и разбира е стварно еден вид на социјална помош. Нас не ни е потребна еднократна социјална помош, нас ни се потребни средства и не отстапуваме од тоа, од тие 5000 денари и нашето второ барање, кое што беше за минимална пензија, и повторувам уште еднаш, протестите продолжуваат по-радикално.